Битолскиот народен театар ги отвори вратите за актерите од земјава и странство, кои во рамките на петото издание на Битола Шекспир фестивалот на публиката ќе им приредат 12 несекојдневни уживања во претставите или погледите на Вилијам Шекспир. Фестивалот свечено ќе биде отворен во среда со почеток во 20 часот со музичко-сценски колаж насловен како Шекспир колаж во продукција на Народниот театар од Битола, а во режија на Благој Мицевски и Џон Блондел. Убав настан во кој нашите актери ќе ве потсетат на големите успеси на Народниот театар од Битола преку Шекспировите дела. Оваа година ние правиме мал јубилеј, навистина мал јубилеј, петто издание на Битола Шекспир фестивалот. Мислам дека некаква прва препрека успеавме да ја пребродиме и да ја прескочиме и се надевам дека во некоја блиска иднина ние ќе бидеме силен знак на овој град, зборувам ние, фестивалот Шекспир ќе биде силен знак на овој град, како што имаме веќе неколку такви фестивали. Во 12-те фестивалски денови предвидени се гостувања на шест реномирани театарски куќи од Бугарија, Русија, Казахстан, Романија, Словачка и САД, кои ќе презентираат различни видувања на творештвото на Вилијам Шекспир. Со дела од англискиот драматург ќе се претстават и шест театарски куќи од Република Македонија. За прв пат имаме гости од Словачка и за прв пат гости од Романија, кои што имаат една претстава која што е направена со кукли и се обраќа исто така и на помладата публика, тоа што пред неколку години имавме работилници со пољаците на тема кукли и Шекспир, сега ќе имаме можност да видиме и една претстава. Имаме и монодрама која што секогаш се покажува како голем хит на фестивалот и во изминатите години и се надеваме дека и сега ќе бидат претстави кои што ќе се паметат. Имаме едно екзотично гостување, секогаш сме имале, значи, како Кина, Мексико, овој пат имаме претстава од Казахстан, која што се надеваме дека на публиката ќе им прикаже една друга театарска култура и традиција. И имаме гостување од познатата режисерка Лилија Баџиева од театарот Плевен. Битола Шекспир фестивалот е дел од националната програма на Министерството за култура, а со оваа културна содржина всушност започнуваат активностите кои ќе се одвиваат во рамките на културното лето Битфест 2017.